лицата со посебни потреби се дел од обштествено-социјални токови во секое општество. Последните години кај нас значително се забележува подигањето на јавната свест, благодарение на невладините организации кои им помагаат на овие лица да се интегрираат во општеството. Но сепак и покрај активностите на македонските специјални олимпици и неколкуте сродни организации, сведоци сме на недоволната поддршка и помош токму од јавните институции и поголемите корпорации. Ово особено е забележливо во времињата на глобални рецесии и кризи. Според академик Таки Фити, креирањето и водење со одвет на макроекономска политика со посебен акцент токму кон овие специјални групи треба да биде една од носечките активности на сите оние кои се задолжени за создавање и распределба на јавните средства. Владата на Република Македонија го подготви извештајот за милионските развојни цели, во кој што меѓу другото фокусот е токму врз сиромаштијата и социјалната исклученост. Според тоа, нашата земја и владата се разбира имаат обврска да водат сметка за тие проблеми. Според тоа, самата сиромаштија, па дури и социјалната исклученост во Република Македонија, повеќе е резултат на енормно високата стапка на невработеност, отколку на нискиот доход. Во економската наука, сиромаштијата и неравномерната распределба на доходот се сметаат како домен на пазарен неуспех. И оттука државата, владата е таа која што мора на еден или друг начин тој проблем да го амортизира. Во современите економии, разрешувањето на овој проблем пред се оди преку денешните системи. Академик Таки Фити е запознаен со активностите и проектите на македонските специјални олимпици. Со негова заложба, организацијата доби соодветна финансиска подкрепа од повеќе институции. Според академик Фити, ваквата помош кон лицата со посебни потреби треба да биде мотив за другите корпорации, особено ако се земат предвид искуствата од странство. Денешните системи во светот во принцип се во сите високо развиени земји, па и во други земји, прогресивни. Е сега, за жало, тој аспект Македонија има рамен данок, кој што е воведен пред 3-4 години, кој што не е многу поволен од социјален аспект. Во економски високо развиените земји, владите водат особена сметка за тоа, исто така невладени организации и слично, меѓутоа корпоративниот сектор се повеќе се вклучува. Менеджерите на големите корпорации посебно водат сметка за таа обществена одговорност, бидејќи тоа е врзано со имиџот на самата корпорација. Ако се во прашање ранливите групи, луѓето со хендикеп, тоа е широко распространето, е тука државата треба да ја насочи својата улога, меѓутоа и предпријатијата. На Запад тоа се прави. Огнен Стаматовски, националниот директор на македонските специјални олимпици, вели дека без правилно сервисирање на потребите на лицата со посебни потреби, оваа ранлива група на граѓани и понатаму ќе го чувствува негативниот феномен на социјална исклученост. Се поставува она клучно прашање во однос на обврската и одговорноста на државата како макроекономска политика, дали соодветно одвојува за тие 10% во однос на вкупниот буџет. Мислам дека тука има голем простор кој што не е отворен од страна на државата и рамноправно распределување на тие средства, а особено распределување на еден сегмент кој што значи олеснување во даношната политика. Со вклучување во проектите и донирање средства, сите ние придонесуваме лицата со посебни потреби правилно да се интегрираат во општеството, да не се чувствуваат социјално исклучени и да станат дел од секојдневието.